Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите велигденска торта. За подготовка на овој десерт потребни ви се следниве производи: осум јајца. За кора, половина килограм шеќер во прав, 50 милилитри алкохолен оцет. За фил, половина литар млеко, 250 грама мелени ореви, пет лажици шеќер, 250 грама путер, три лажици брашно, 100 грама чоколада за готвење. За украсување, половина литар слатка павлака. Потребното време за подготовка на овој десерт е 90-ина минути и истиот ќе ве чини околу 400 денари. Почнуваме со подготовка на кората. Јајцата ги кршиме, белките ги ставаме во длабок сад. Жолчките ги ставаме во сад настрана. Со миксер ги матиме белките. Со лажица го додаваме шеќерот во прав. Матиме додека не се растопи. Потоа го додаваме оцетот. Продолжуваме да матиме. Со лажица со лебните трошки ја наросуваме хартијата во тава од репна. Откако белките ќе ја добијат потребната цврстина, ги нанесуваме во тавата за печење. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 1 час на температура од 150 степени. Во меѓувреме го подготвуваме филот. Во тенџере на оган налеваме 300 милилитри млеко. Го додаваме шеќерот. Преостанатото млеко го додаваме во садот со жолчките. Потоа го додаваме брашното. Мешаме со жица за матење. Размешаните жолчки ги додаваме во зовриеното млеко и непрекинато мешаме со жицата. Откако кремот ќе ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Чоколадата ја кршиме на парчиња, ја додаваме во тенџерето, мешаме со жицата додека не се растопи. Оставаме кремот да се излади. Тавата со испечената кора ја вадиме од рерна. Продолжуваме со подготовката на филот. Во сад за матење го ставаме путерот. Матиме со миксер додека не стане пенест. Го додаваме изладениот крем. Матиме додека смесата не се соедини. Потоа додаваме две третини од мелените ореви. Матиме додека филот не се соедини. Изладената кора ја вадиме од тавата. Ја сечеме на три еднакви ленти по широчина. На послужавник ја ставаме првата лента од кората. Ја премачкуваме со фил. Врз него ја ставаме втората лента кора. И неа ја филуваме. Потоа ја нанесуваме третата лента. Премачкуваме со преостанатиот фил. Во сад за матење ја ставаме слатката павлака. Матиме со миксер додека не ја добие потребната цврстина. Со изматена павлака ја премачкуваме целата торта. Преостанатата павлака ја ставаме во слаткарска кеса и со неа ги украсуваме страничните делови и горната површина на тортата. Потоа на горната површина со лажица ги наросуваме преостанатите мелени ореви. Тортата ја декорираме и со преостанатата изматена павлака. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 90-ина минути. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне, со арома на овошје и сладникав вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје! Од изматените белки со шеќерот во прав и оцетот испечете кора. Сварете крем од млекото, шеќерот, жолчките и брашното. Додадете ја чоколадата и оставете да се излади. Вмешајте ги изматениот путер и ореви. Филувајте ги трите ленти од кората. Премачкајте ја тортата со изматена павлака и декорирајте. Добар апетит!